Што се однесува до црковното прашање овие денови кои е актуелно во нашата македонска држава околу признавањето на бугарската црква на обновената Охридска архиепископија во лицето на македонската автокефална црква, се случија многу недоразбирања меѓу луѓето, така да сакам нашиот македонски народ да му порачам да верува на своите архиереи, на своето свештенство, првин да верува во Христа Бога Спасителот и Мајката Божја, бидејќи тие се заштитници на нашава света македонска земја и не може никој туку така да ја присвои како мајка црква или пак да не понижува и потценува. Македонски народе, не се плашете, архиереите на Македонската православна црква нема да се откажат од светото име Македонска православна црква, нема да се откажат како обновители на Охридската архиепископија и нема да се откажат од сѐ што е свето и македонско. Бидете спокојни што се однесува околу црквата, а другите работи државнички нека државата ги води. Благодарам.